Екипата на Мал Ајакс од Штип е шампион во втората футсал лига на Македонија. Од следната сезона Штипјани ќе играат во првата футсал лига на Македонија. Мал Ајакс одигра одлична сезона и ја оствари својата зацртана цел да се врати во првата футсал лига за следната натпреварувачка сезона 2025-2026, но притоа и да го подигне шампионскиот пехар во втората футсал лига. Најпрво Мал Ајакс стана прволигаш на неколку кола до крајот од сезоната, заедно со екипата на Балкан, а во последното коло со убедлив триумф од 11:1 над Партизан Југ од Брвеница, екипата на Мал Ајакс стана шампион и во спортската сала при Средното општинско училиште Коле Нектенин во Штип го подигна шампионскиот пехар. Тоа значи дека во новата сезона Мал Ајакс и Балкан ќе играат во првата футсал лига на Македонија, а од елитата во втората лига испадна екипите на Црна Река и Железарец, кои во следната сезона ќе бидат второлигаши.